Поради задушница, црешите денес беа најбарани на градскиот пазар во Штип. Цената и овој петок е 300 денари, што не пречеше тие да се купуваат. Разликата е во тоа што ретко кој купуваше килограм или два како некогаш. И сега купувачите најчесто дома носеа цреши половина килограм или за 100 денари. Денеска е ден на мртвите, така речено, задушница, е голема побарувачката. Меѓутоа, ние и немаме големи количини за да ги задоволиме потребите. За разлика од некогаш, кај црешите не се промени само цената, туку и сортите. Вака сега, цреши има повеќе сорти. Од времето имаше алкајси, имаше вие ранки, па потоа имаше марули. Сега имаме нови сорти, овие што се охридската, таа е најпопуларна цреша. Таа е 300 денари од килограм. Производството на црешите не е едноставно, бидејќи страдаат од инсекти, но сопствениците од нешто друго. Има специјални препарати, советуваме се со инженерите, агрономите и ја прскаат у цветот уште, за да ја спасат од тие глодари. Меѓутоа, од човечка рака, така да речеме, мора да се штитат од кратци. Цените на денешниот пазарен ден се следните: краставица 60 денари за килограм, блак пипер 70, компир 60, марула 40, јаболка 70, тиквичка 20 денари за парче, лимон 150, кромит 50, јагоди 150, банани 90 денари за килограм.